Променливата форма во текот на целата сезона во Лигата на шампионите не наговестуваше среќен крај за Вардарки. Многуте повреди и неконстантната форма на делот ракометарките придонесуваше за игрите топло-ладно. Во еден момент во главната фаза од надпреварувањето, во прашање беше доведен и пласманот во четвртфиналето, па затоа повторувањето на ланскиот успех со место помеѓу најдобрите 4 екипи во Европа има уште поголемо значење. Неспорниот квалитет во таборот на нашиот женски ракометен шампион дојде до израз кога најмногу требаше, и тоа против актуелниот европски првак ГЕР. Со играта прикажана на двомечот, Вардарки не треба да се плашат од ниту еден противник на завршниот турнир во Будимпешта, што ќе се одржи на 9 и 10 мај. За сега можни противници на Вардар се екипите на Ларвик и Динамо Синара, додека последниот учесник на турнирот ќе се знае по реваншот на Виборг и Будучност. Ракометарите на Вардар синоќа скршија многу навивачки срца со поразот од 20-22 од Кијелце во Јане Сандански во рамки на првиот четвртфинален надпревар. Сонот за пласман на завршниот турнир не е завршен, но црвено-црните ќе мора да направат вистински подвиг на реваншот идниот викенд во Полска. Кијелце сезонава во Шампионската лига само еднаш загуби на домашен терен, и тоа во осми на финалето против Монпелје со 31-33, но се пласираше понатаму поради победата од 4 голови разлика на гостински терен. Вардар сезонава нема одиграно два лоши надпревари поред, бидејќи по секој пораз следуваше експлозија на следниот, а пример за тоа е реваншот од осми на финалето против Висла Плок.